Општините имаат ниска проектна реализација, која претежно е поради лошата финансиска состојба, но и поради неконкурентните проекти, изјави министерот за локална самоуправа Ристо Пенов. Поради тоа, со последниот ребаланс на буџетот издвоени се нови 35 милиони евра, кои состојбата треба да ја подобрат, нагласи министерот во интервју за Слободен печат. Светска банка дава заеми, таа работи само со влада. Не може да финансира директно општини. Преку Министерство за транспорт и врски, 50 милиони евра е отворена програма за локални улици во општините. Преку Министерство за животна средина, 50 милиони евра од Светска банка за решавање на водоснабдување и канализации во општините. И дури и тој процес оди бавно, затоа што општините проектите ги немаат. Новата можност за инвестиции со практично непланирани пари за општините е и нова добра прилика. Потенцираните или немали 35 милиони евра не се прилика за сите, реагираат од општина Штип. За Бирото за рамномерен регионален развој Штип не постои и пари оттаму не добиваме. Со проекти ќе конкурираме, но нашиот оптимизам дека Штип ќе добие нешто е многу умерен. Објаснија од општината.